Секоја влада добива избори со тоа што ќе каже: „Ние ќе се бориме против корупција“, и народот сирот во очај дека ќе се направи нешто, верува. Имаме ли простор за доверба? Довербата се гради и зашто да немаме основа за доверба? Затоа што, па, државата се граѓаните, граѓаните мора да си ја јакнат својата свест. Заради тоа што тие се тие што бираат, тие се тие што треба да кажат не за корупцијата, затоа што корупцијата има две страни. Еден е тој што моли од едната страна, а другиот е тој што злоупотребува службена дејност од другата страна. Значи, и граѓаните се наоѓаат понекогаш во некоја подчинета состојба кога молат, дали било за здравје, дали било, нели, кога им е најтешко. Меѓутоа, треба да пријавуваат доколку некој им бара, нели, мито и корупција. Граѓаните мора да отворат очи, да бидат свесни дека тие се суштинскиот дел од општеството, дека тие не смеат да потклекнуваат пред корупцијата и дека и нивниот интегритет итекако е важен во оваа држава за да нема корупција.